Со проекција на филмот „Аја“ започна месецот на проекции на филмови за човекови права во просториите на ЕУ Хаус во Струмица. Синоќа публиката го гледаше првиот од трите предвидени филма што се прикажуваат со поддршка на германската амбасада во земјава. По проекцијата имаше и дискусија за прашањата што ги отвора овој филм. I think that human rights are important for Мислам дека човековите права се важни за сите и за Германија е особено важно што тоа се базични права на сите луѓе, без разлика на нивната раса, религија, пол или националност. Со овие проекции на филмови за човекови права со кои го одбележуваме овој месец, се обидуваме да го свртиме вниманието на оваа важна тема. Може да се климатските промени, родовата еднаквост или нешто друго што ги засега луѓето. Овој месец ќе видиме три филма, а првиот е филмот „Аја“, кој зборува за климатските промени. Зборува за девојката Аја, која живее на мал остров и е соочена со опасноста нејзиниот дом да исчезне под водата, со оглед дека расте нивото на морето, и таа треба да одлучи што ќе прави во врска со тоа. Освен во Струмица, проекции ќе има во уште пет други градови: Скопје, Крива Паланка, Куманово, Тетово и Крушево.